Zagreb je Republika Hrvatska godinava se domakini na Evropsko to prvenstvo u oborenje za juniori slobodan stil maži ženi i grčko-rimski stil maži. Novo prvenstvo kje sudi Ljubčo Janev, međunaroden borečki sudi od Kočan. Za Evropsko prvenstvo se raboti, a kje učestvuje to cela Evropa, to je Evropsko prvenstvo za juniori do 20 godina. Кои што ќе учествуваат, прво слободен стил, женско борење ќе има и грчко-римски стил. На Европското првенство во Хрватска ќе учествуваат и 6 борачи во слободен стил во рамките на репрезентацијата на Македонија. Па јас очекувам исто така голем резултат за нашите борачи. Прошлата година не учествуваа нашите борачи на Европското првенство, сега е доколку не учествуваат на Европско првенство за младници, немаат право да учествуваат и на Светско првенство за младници, така да очекувам дека ќе учествуваат 6 борача во слободен стил, пошто ние немаме грчко-римски женско борање, и се надевам дека ќе направат еден солиден резултат. За Љупчо Јанев ова значи искуство повеќе, зашто и самиот, како што вели, наскоро ќе заврши кариерата како боречки судија. Па за мене најотворено да ви кажам дека Олимпијадата, пошто на оваа Олимпијада не се квалификував, и е завршено, пошто сега имам при крај се на годините за судењето, така да за Олимпијада не се надевам, меѓутоа имам уште едно-две европски првенства и едно-две светски првенства, и тука ќе окончиме кариерата на Љупчо Јанев. Искуството стегнато на Европското првенство во борење за јуниори во Хрватска ќе биде услов повеќе за организирање на следното Европско првенство, кое во 2013 година ќе се